Родителите на загинатите во трагедијата во Пулс и Сдруженијето 16 март 2025 Кочани ја одржаа третата едночасовна блокада на кружниот тек кај двојниот мост на булеварот Стево Теодосиевски во Кочани. Рекоа дека не сакаат да зборуваат само за своите деца, туку дека се собрале и за да оддадат почит на најновата жртва од пожарот, неполни 7 месеци од кобната ноќ. Денес добивме лоша вест. После 6 месеци, откако помина последната вест од жртвите што ги однесе пожарот, 6 месеци мисливме дека повредените веќе се добри, дека работите се одвиваат во најдобар тек, дека сите ќе заздрават. Денес дознавме дека Владимир Блажев Панчо, за жал, не можеше да издржи на повредите и денеска тој загина. Ние, родителите на загинатите деца, преку социјалните мрежи веќе објавивме сочувство до неговата фамилија, но истото сакаме и јавно да го прочитаме. Изразуваме најдлабоко сочувство до семејството на Владимир Блажев Панчо. Бог да ви даде сила. Со длабока тага и солзи во очите ја примивме веста за загубата на уште еден млад живот. Владимир Блажев Панчо, талентиран пејач од групата ДНК, 63-та жртва од пожарот во дискотеката Пулс во Кочани. Млад човек со сонувања, со музика и со енергија, што допираше до срцата. Сега замина пред време, оставајќи празнина која не може да се пополни. Како родители кои ја почувствувавме најголемата болка од губењето на нашите деца, ја знаеме бездната на тагата што останува зад себе. Вашата болка е и наша болка. Вашата загуба е и наша загуба. Ги чувствуваме секоја солза, секој нем збор, секој празен момент што го остава оваа трагедија. Ова не е само број, ова е живот одземен. Живот што носеше радост и надеж. Колку уште срца ќе бидат скршени, директно или индиректно. Колку уште семејства ќе бидат погодени од оваа ужасна трагедија. Правдата мора да се издвојува. За Панчо, за секоја жртва, за секој млад живот што беше одземен, за секој родител што плаче. Почивај во мир, Панчо, нека ти е светол патот до Царството Небесно. И Панчо, пренеси ми поздрав и порака на нашите ангели, дека за секогаш ќе останат во нашите срца. А ние нема да молчиме. Правдата мора да дојде. Ке ме молиме на минута молк за Панчо. Блокадата на крстосницата кај двојниот мост се одвиваше во периодот од 15 часот и 15 минути до 16 часот и 15 минути. Сообраќајот за сите возила беше пренасочуван по другите улици, освен за возилата на итната медицинска помош, кои беа уредно пуштени да поминуваат. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.